Вчера, 8 ноември, околу 17 часот, на бројот 112 во Цуг стигнала пријава од едно лице кое што пријавило дека заедно со својот пријател планинар планинареле некаде на подрачјето помеѓу врвот Бакардан и Титов врв. При тоа лицата не успеале благовремено да се симнат од ова подрачје, се изгубиле поради настапувањето на ноќта и побарале помош. Од страна на Центарот за управување со кризи веднаш е известено МВР, ДЗС, итната медицинска помош и територијалната противпожарна единица од Тетово. Набрзо потоа, полициски екипи и тимот на пожарникари се упатиле кон местото на несреќата. Половина час подоцна повторно се јавило истото лице и пријавило дека второто лице на кое што му се слошило, паднало, се лизнало во некоја бездна, за кое што тоа немаше информации да пријави колкава е. Се работи за бездната позади мене, која што е длабока повеќе од 600-700 метри. Од страна на МВР, поради сериозноста на ситуацијата, дополнително се ангажирани специјалците од ЕБР. Местото на кое што дошле специјалците и другите полицајци, како и пожарникарите, е ова место кое што е со снег, кој што бил замрзнат и било исклучително лизгаво. Малку подоцна на ова место самоиницијативно доаѓа и директорот на Националниот парк Шар Планина, господинот Ибрахим, како и еден извонреден алпинист, Надир, еден од нашите најдобри алпинисти со искуство во спасување. На ова место припадниците на ЕБР се обиделе да лоцират каде се наоѓа повреденото лице кое што пропаднало во провалијата. При тоа старешината од ЕБР се упатил во оваа насока, од каде што можел да има преглед, иако било ноќ, сепак имало полна месечина и имало одредена видливост. Но движејќи се кон горната страна, од каде што можел добро да погледне, се лизнал и летнал во провалијата. Пропаѓал, по она што подоцна го видовме, повеќе од 600-700 метри. Завршил во провалијата. Припадниците на ЕБР цело време довикувале и се обидувале да го добијат и првото лице кое што прво паднало во провалијата, но и нивниот старешина од ЕБР. Нешто подоцна, старешината, иако изнемоштен, се јавил преку радиоврска и кажал дека не знае каде се наоѓа, дека има повреди, но генерално се чувствува во состојба во која што може да контактира. Но, бидејќи се работи за исклучително стрмно место, Ибрахим и Надир се обиделе да пуштат јажиња за да можат сите заедно да се спуштат до местата да ги најдат двете повредени лица, но јажињата биле недоволно долги, биле околу 300 метри, а овде, како што реков, се работи за 600-700 метри. И затоа Надир одлучил сам со алпинистичка опрема да се спушти до подножието на оваа провалија. Веднаш потоа се упатил, би рекол, со надчовечка храброст, во еден херојски чин, низ оваа провалија и движејќи се надолу, најпрво налетал на лицето кое што прво паднало, лицето било без свест, имало видливи повреди, не можел Надир, алпинистот Надир не можел да го почувствува пулсот, но во тоа време слушнал како довикува старешината од ЕБР. Надир се упатил кон старешината кој што бил во непосредна близина, не можел да го детектира самиот глас, но ја забележал сијаличката од неговата радиостаница која што светела и потоа успеал да дојде до старешината од ЕБР. Старешината можел да комуницира, немал скршеници на рацете и нозете и можел да стане и потоа со, би рекол, надчовечка сила, старешината станал со тешки повреди, Надир му помагал во движењето и се упатиле кон Горна Лешница, а од другата страна за тоа време се упатила други тимови од специјалците од ЕБР. Еден тим од специјалци останал овде, а други тимови пошле од долната страна. Првото лице кое што се повредило, поради тоа што се наоѓало погоре, на исклучително стрмно место, била донесена одлука истото да се излече неколку часа подоцна, откако ќе настапи, откако ќе се раздени со помош на хеликоптер. Припадниците на ЕБР успеале да го пресретнат Надир некаде над Бачилото, Горна Лешница, и тие помогнале.